Добро вечер. Вработен во Министерството за надворешни работи е притворен во Србија по распишана меѓународна потерница по него. Се работи, како што објавија неофицијално повеќе медиуми, за заменик шефот на македонската мисија во Опце во Виена, Миле Миленковски. МНР денеска попладне соопшти дека дипломатот е приведен на 27 август во Србија. Зашто Министерството за надворешни работи на Србија официјално ја има известено нашата амбасада во Белград? Според известувањето, надлежниот суд во Србија определил екстрадиционен притвор по основа на меѓународна потерница за дело за кое се товари дека го сторил за време на негово приватно патување во странство. Министерството за надворешни работи, согласно законските надлежности, го стави во мирување работниот однос на притворениот вработен, се додека случајот не биде разрешен, информира од МНР. Медиумите јавуваат дека во Србија е приведен уште еден вработен во Министерството, но засега за оваа информација нема потврда од Министерството за надворешни. 722 нови случаја на COVID-19, 26 починати лица, меѓу кои 23 годишно лице од Крива Паланка. Се последните информации од Министерството за здравство за состојбата со корона во последните 24 часа во земјава. Од направени 5865 тестирања, потврдени се 302 нови случаја во Скопје. Во Тетово 51, во Куманово 46, во Струмица 42 нови случаја, во Гостивар 39. Регистрирани се 574 оздравени пациенти. Од починатите 6 мина се од Скопје, 5 лица се од Тетово, по 3 лица од Гостивар и од Куманово, 2 лица од Кичево и 2 лица од Струга и по 1 лица од Крива Паланка, Струмица, Штип, Охрид и Прилеп. Починатите се на возраст од 23 до 84 години. 20 лица се починати во болнички услови, а 6 мина од пријавените се починати во домашни услови. Некои не верувале во вирусот, некои внимавале, но сепак се заразиле. Секој од болните од COVID-19 има своја приказна за битката со болеста, но пораката е иста. Ова е монструозна болест која веќе не бира ниту возраст. Сторија на Мирјана Мирчевска-Јовановиќ и снимателот Сашо Тренчев во модуларната болница кај инфективна во Скопје. Различни по нарав, возраст, националност, но сите ги врзува истата судбена и чувството на страф и неизвестност. Благоја Смилевски, по скоро две недели од лекувањето со COVID-19, денеска ја доби радосната вест. Конечно подвојувањето од кислородната маска и инфузиите заминува дома. Скептик бил за болеста и за вакцината, но повеќе не е. Зошто не се вакцинирав? Па што знам, бев некој скептик од почетокот и после... Што ќе им кажете сега на скептиците? Би им препорачал, значи, да се вакцинираат 100%. Ја би препорачал такво нешто. Ти се вакцинирате вие? Да. Благо е еден од пациентите во модуларната болница во инфективната клиника. Ова е црвената зона. Според посебни протоколи и подготовки во зелената зона, се подготвивме и заминавме во соседните соби во болницата. Ретко кој од пациентите е без кислородна маска. Првите денови биле најтешки од лекувањето. Задоволни од целиот персонал на болницата. За пациентите вела дека не само лековите и добриот збор, и шалите на докторите и од клиниката, и оние кои доаѓаат на помош од другите болници, е лек и оптимизам за нивната душа. Борба за живот. Презадоволна сум од персоналот, почнувајќи од хигиеничар, завршувајќи до доктор. На почетокот јас мислам дека ми се отвора путјата и овдека и позади. Не дај Боже да додат да видат. Не дај Боже, од страна може све да се каже. Да се вакциновиат сите и е чудо. Ке ќе има небо е чудо, шуш здравје да има. Младите ми, хоче да ми се кочат, да да направи корона тест позитивна. Дали верувавте дека ова болест е толку? Не верува. Сега верува. Директорката на клиниката вели дека лекувањето е најмалку две недели. Разлика помеѓу предходниот и овој бран е што развојот на тешките симптоми е брз. И возраст нема. Тешко поминуваат
и возрастните, и младите. Неретко се од некои здравствени работници за кои немаме ни име, немаме ни извеште, немаме ни податок што давале, како давале. И тоа секако е побарање на пациентите, не знам зошто, со кое точно образложение, но веројатно мисла дека е така подобро, а не во болница. И тоа е навистина една голема заблуда. Во зградата на инфективната клиника се лекуваат 100 пациенти со тешка клиничка слика. По моментот овде во модуларната болница има 66 пациенти. Скоро и да нема слободно место. Повеќето од нив се на кислородна подршка. Сите од нив не примиле ниту една доза вакцина. На третиот ден од учебната година 14 деца се позитивни на вирусот, ниту еден ученик не се заразил во училиште и таму нема интерна трансмисија, изјави министерката за образование Мила Царовска, која состојбата ја оценува како стабилна, бидејќи од над 233.000 ученици што наставата ја следат во училишните клупи, позитивни се 0,01%. Во неколку училишта ни земјава има деца во изолација поради контакт со заразен соученик. Таков е случајот во основното училиште Ѓорѓија Пулевски во скопската населба Аеродром и во училиштето Кирил Печиновиќ во Киселавота. Голем дел од родителите не знаат што точно предвидува протоколот во случај нивното дете или ученик од нивниот клас да е позитивен. Но правилото не е такво. Не значи дека како едно дете е заразено, сите ќе одат дома, објаснува директорот на Центарот за јавно здравје Бесим Зекири. За Канал 5 тој вели дека епидемиолозите, за да добијат прецизни информации, онлайн комуницираат и со училиштето и со родителите, за да се утврди кој е степенот на ризик од зараза. Ако во случај позитивното дете ја извадило маската, не држало дистанца, тогаш оние деца кои биле во ризик ќе одат во изолација, но не сите. Во изминатиот ден имавме само 14 позитивни случаи кои што немаат интерна трансмисија. Епидемиолошките служби, Државниот санитарен инспекторат се на терен и си постапуваат согласно протоколите, но тоа е, морам да истакнам, 0,01% од вкупниот број на ученици. ВМРО-ДПМН вечерва во Ѓорче Петров го промовираше својот кандидат за градоначалник на Обштината Ѓорче Петров, како и кандидатката за градоначалник на град Скопје Данила Арсовска, за која партијата даде поддршка. Честопати зборувам и ќе искористам оваа прилика овде во Ѓорче Петров уште еднаш да повторам. Ова да, се локални избори за Обштината и за градот Скопје, но истовремено се избори кои што одлучуваат во каква држава сакате да живееме. Зошто ова го говорам? Затоа што победата на 17 октомври во првиот круг на опозицијата предводена од ВМРО-ДПМН подразбира нова влада помеѓу двата круга. Подразбира пад на оваа криминална влада меѓу двата круга. На овие локални избори за прв пат копијата ќе ги вкрстат две мултиетнички коалиции. СДСМ, ДУИ и БЕСА на едната и ВМРО-ДПМН, Алијанса и Алтернатива на другата страна. Во оние општини каде кандидати ќе имаат двајца или повеќе коалициски партнери, СДСМ и ДУИ тврдат дека ќе се гласа по собствен избор на граѓаните. Сите наши членови ќе добијат на пацвија да гласат онака како што мислат дека е најдобро за нивната општина. Затоа што важна е партијата наша, важна е и коалицијата наша, но не е поважно општината во пресрет на граѓаните. Оти тие наши членови се исто така и граѓани. Едва и чекам да го видам денот кога сите гласачи на Алијансата со цело своје срце, со цел тој ентузијазам, со цела таа љубов ќе гласаат за ВМРО-ДПМН на Никола Груевски и Христијан Мицковски и обратно. Државната изборна комисија денеска ги презеде од германската компанија Dermalog првите 200 уреди за биометриска идентификација на гласачи, кои ќе бидат употребени на предстојните локални избори. Во следниот период со овие терминали ќе се вршат обуки, а до 1 октомври треба да дојде и последната пратка и да се комплетира бројката од 4000 терминали.
овие ќе ни послужат за обука во следните месец и пол дена, кога ќе треба да се обучат избирачките одбори, нели прво ќе треба да се обучат обучувачи на тие избирачки одбори, и поради тоа овие ќе бидат полнети со фиктивни податоци од луѓе кои се присутни. Таму ќе пробуваат како се ракува со нив, за да може да бидат спремни на денот на гласањето. А следните 4 пратки од по 950 терминали, во третата пратка ќе биде и серверот, односно софтверот, за полнење и празнење на овие терминали, ќе бидат сукцесивно испорачувани во наредните 4 недели, секоја недела по 950. Ви благодариме за вниманието, имајте пријатна вечер.